Ja se kažem deka svega ovo što se ne duvaši kako odluka na nekoj način, smetam deka malku je preizbrzana i deka na vistina, jas socijalniot moment go razbiram deka na vistina našte deca treba se socijalizirati da се избегнат сите оние непотребни компликации кои што би следувале токму од овој момент. Но би рекол една многу битна работа, еден непобитен факт, а тоа е дека ние се уште не ги знаеме последиците од омикронот врз децата. Значи, ние немаме релевантни истражувања, не само надвор во светот, туку ни кај нас. Кај нас, нашите имунолози првично беа со еден став, подосто излегува со друг став. Имунолошката слика од страна на и експерти е навистина многу измешана, не знам што ги поведе во тој правец, но јас бев првиот кој што реков дека децата треба да бидат тестирање дури на самиот влез во училништата, односно во училиштата. Со тоа ќе направевме одличен приказ на тоа како кај децата омикроно, дали како доаѓа, дали е прс, дали го носат од дома, дали тие навистина се вектор на пренесување и така натаму, но тоа не се случи.